Одземени огневни дрва без соодветна документација во Биловско и Штипско стои во билтенот на СВД Штип. Имено во текот на вчерашниот ден околу 15 часот во близина на село Крупиште, општина Карменци, полициски службеници од полициската станица Штип пронашле патничко возило Застава без регистарски таблици натоварено со огневни дрва без соодветна документација. Нешто подоцна вечерта околу 20 часот и 45 минути во село Митрашинци, Биловско, полициски службеници од полициската станица Бирово пронашле патничко возило Hyundai Galoper со бировски регистарски ознаки, собственост на 35 годишниот МТ од село Митрашинци, натоварено со огревни дрва без соодветна документација. Возилата и дрвата и во двата случаи биле одземени и предадени на шумска полиција за понатамошна постапка.